Вчера во Штип е уапсен досега најуспешниот ало измамник на овие простори. 38-годишниот охриѓанец со иницијали П.С. по исто сценарио извел девет успешни измами и од граѓани во паника извлекол 60.000 евра. П.С. драматичните телефонски јавувања ги спровел шест пати во Штип и три пати во Виница, а серијата тешки измами ја заокружувал со филмски профит. Од страна на полициски службеници од Одделението за криминалистичка полиција при Секторот за внатрешни работи Штип, во координација со Одделот за криминалистичка полиција, превземени се оперативно-тактички мерки за расчистување на претходно сторени кривични дела, измама во врска со лажни сообраќајни незгоди, при што лишен од слобода е П.С., 38 годишен, од Охрид. Стои во соопштението на СВР Штип. По извршен службен разговор, П.С. појаснил за начинот, местото и времето на извршување на девет кривични дела, од кои шест во Штип и три во Виница, при што пријавителите се оштетени за околу 3.600.000 денари. До Основното јавно обвинителство Штип поднесена е кривична пријава по итна постапка, а по предлог на ОЈО Штип, лицето П.С. е спроведено пред судија на претходна постапка, при што му е одредена мерка притвор.